Со седум гласа за, два против и ниту еден воздржан, Ацо Ристов е новиот кандидат за претседател на Регулаторната комисија за енергетика. Комисијата за прашања на изборите и именувањата на денешната седница ја отфрли пријавата на Шамил Реџепи поради немање доволно работно искуство и старо државјанство. Констатирам дека Комисијата за прашања на избори и именувањата со седум гласови за, два против и ниту еден воздржан, утврди предлог кандидат за именување претседател на Регулаторна комисија за енергетика да биде Гоце Ацо Ристов, дипломиран електротехнички инженер, насока електроенергетика. Ацо Ристов е дипломиран електроинженер и бивш градоначалник на Радовиш во два мандати од ВМРО-ДПМНЕ. Согласно Законот за енергетика, комисијата предлогот го доставува до Собранието, а изборот се очекува да се одржи на пленарната седница закажана за утре. Новиот претседател доаѓа на местото на Марко Бислимовски, кој на чело на РКЕ беше 8 години. Мандатот на претседателот на Регулаторна трае 5 години, а неговите задолженија се да ја претставува РКЕ во јавноста и да става потпис на сите донесени одлуки. Оглас за прв човек на РКЕ беше распишан по оставката на Марко Бислимовски, кој ја поднесе во јануари, а ќе продолжи да ја извршува функцијата до изборот на негов наследник. Бислимовски беше избран во јуни 2018 година, мандатот требаше да му трае до јуни 2028.